Во период од 17 септември до 22 септември 2023 беше одржана размена на ученици по повод на збратимени училишта помеѓу нашето училиште, Гимназија Гоце Делчев, и ТУПШ или Туристичко-угостителска школа од Бјеловар, Република Хрватска. Треба да се напомене дека ова е веќе втора размена, затоа што во мај месец ние бевме домаќини во рамки на истиот проект, така да имавме прилика да одиме со ученици кои беа тогаш домаќини, да ги посетиме, нели, нашите гости тогаш, а сега домаќини, и да учествуваме во низа активности кои што беа предвидени со посетата. Може ли целото име на проектот? Одржување на културно-материјално и нематеријално богатство на нашата татковина. Станува збор за Ерасмус проект? Напротив, за разлика од сите можни проекти во кои што учествуваме, ова не е Ерасмус проект, ама потекна од Ерасмус проект, затоа што со училиштето од Хрватска се запознавме на една од размените и дојдовме на идеја да ја продолжиме нашата соработка надвор од Ерасмус, туку да биде, ете, една формална, а од друга страна и неформална средба, така да не сме врзани со рокови и со датуми, туку, ете, стварно договор и секако се надеваме дека соработката ќе продолжи во годините што идат. Во понеделник најпрво се запознавме со нивната школа, ТУПШ, или поточно Туристичко-угостителска школа. Имавме работилница каде што се запознавме и со многу повеќе деца од други класови, не само од оние кои што ни беа домаќини, односно не само оние кои што се вклучени во размената. И тука имавме една работилница во која поентата беше да ги пуштиме мислите, да заборавиме се и да отпатуваме далеку во свемирот, затоа што навистина и тоа некогаш е можно, сите обврски да ги ставиме настрана и да се собереме самите себе си и да маштееме. И така имавме разни фантазии за какви може се суштества со разни обичаи да се сретнат на други планети, во други земји и слично. И потоа имавме исто така и час каде што се запознавме со светскиот јазик есперанто, кој всушност е јазик во склоп од повеќе јазици, на пример францускиот, италијанскиот, шпанскиот, германскиот. И тука имавме исто така наставник кој ни одржа многу добро предавање и научивме нешто ново. Имавме истражувачка дејност низ Биеловар, ни ги покажаа сите историски споменици што ги имаат, ни поставуваа прашања за секој споменик, а од општа култура беа прашањата и ние, ако знаеме да одговориме. Прашањата беа од натпреварувачки карактер и секој што ќе одговореше точно добиваше еден поен. Имавме победник, тоа беше Никола Василевски од нашето училиште. Во среда бевме во околина на градот Биеловар, бевме во градот Ѓурѓевец. Таму видовме една стара тврдина и ни одржаа мала претстава. Потоа следниот ден бевме во Загреб и таму навистина многу убаво си поминавме, видовме многу убави стари градби.